dobrem tako da. Анджело Георгиевски и Клементина Левковска добија по 18, Андри Кустовски 16 години затвор за убиството на хрватскиот ракометар Денис Тот. Тие денеска беа прогласени за виновни за убиството од судечкиот совет при основниот кривичен суд во Скопје во неправосилна пресуда. Адвокатот на Георгиевски најави жалба, вели казната е драконска и смета дека една трагедија не се решава со друга. Не постои ни најмал сомнеж дека постои овдека умисла кај обвинетите, но таков е ставот на судот и затоа сме ние тука да го оспориме и да поднесеме жалба. Жалба најави и одбраната на Левковска. Нејзиниот адвокат Емил Гугутчески рече оти од нејзиниот удар нема настапено смрт. Во никој случај не постои ова кривично дело убиство. Да, има преземен одредени действија, удар, меѓутоа од нејзиниот удар нема настапено смрт. Во никој случај. И адвокатот на трето обвинетиот Костовски најави дека ќе бара правда пред апелација, како по основ на пресудата, така и по основ на висината на истата. Обвинителката пак Тања Трајчевска за медиумите рече дека пресудата на судијката Елена Илиевска Јосифовиќ не е правосилна и поради тоа не сака да ја коментира, но рече дека висината на пресудите е согласно законот. Па казната е во рамки на законски предвидената казна, така да, значи тоа е одлука на судот. Сите обвинети добија вкупно 52 години затвор за убиството на 27-годишниот ракометар Денис Тот, кој беше убиен пред дискотеката во градскиот парк во Скопје на 7 април. Одбраната во текот на доказната постапка, преку изведените докази и изјави за медиумите, алудираше на преквалификација на делото, бидејќи според нив во кривичното дело убиство, за кое се обвинети обвинетите, недостасува умислата. Тие исто така испрашуваа очевици на настанот, како и вешти лица од областта на психијатријата и психологијата. А на нивен предлог сведочија и лекарите кои го лекувале оштетениот Денис Тот по приемот на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување. По завршувањето на доказната постапка, обвинителката Тања Трајчевска побара осудителна, додека одбраната и обвинетите ослободителна пресуда. Судот денеска им го продолжи притворот на обвинетите се до носење на правосилна пресуда.